Почитувани граѓани, овој пат мнозинството ќе си донесе закон со кој нема да почитува закон. Закон зад кој вешто ќе се крие и ќе ја манипулира јавноста. Закон со кој владата ќе биде во ќар, а пензионерите во зјан. Зошто велам дека си носите закон за непочитување на закон? Во законот, во новиот закон, велите дека, во член 16, велите дека одредбите од член 37, став 1 и 2 од овој закон, не се применуваат од периодот од 1 јануари до 31 декември 2014 година. А членот 37 од постечкиот закон вели дека усогласувањето на старосната пензија се врши според движењата на индексот на трошоци на живот во висина од 50% од просечната исплатена плата на сите вработени во Република Македонија во висина од 50%. И пензиите од овој став ке се согласуваат на 1 јануари и 1 јули секоја година. Е, вие сега со овој член 16 го бришите или за вас не важи членот 37 од постоечкиот закон. И го слушам овде заменик министерот вели дека ги покачуваат пензиите на 5%. За 5%. А што вели законот? Во цели на законот. Со цел подобрување на социјалната положба на корисниците на пенсија се предлага усогласување на пензиите во 2014 година да изнесува 5%. Е, ајде сега договорете се, едни велите дека е покачување, законот вели дека е усогласување, што е точно? Ние како пратеничка група со амандман баравме членот 16 од овој закон да биде избришан и понатаму да си го почитувате членот 37 од постоечкиот закон. Односно, усогласувањето да се врши секој 1 јануари и секој 1 јули, согласно животните трошоци. Вие се одлучивте на една ваква популистичка работа со кој мислите дека пензионерите треба да ви бидат благодарни, а не дека тоа ги следува, луѓето за тоа имаат изработено. Луѓето ова ги следува по закон, а не од ваша добра волја. Знаете ли, господине заменик министер, бидејќи многу се грижите за пензионерите, дека последниот месец за ноември, за октомври и за ноември, на голем број пензионери скоро и на сите, име намалена пензијата, имаат помалку пензија од износ од 200 до 500 денари, зависност од висината на пензија. Ако не знаете, прашајте. Еве, рековте дека имате дома пензионер. Ова укажување стигна од група пензионери. И не е во ред сега да ви ги покажувам чековите од пензија, за колку пари им се намалени пензиите. Ако вие на вистина сакате, го сакате доброто на овие пензионери, зошто не го почитувате членот 37, направете го усогласувањето, а потоа на таа сума покачите 5%. Ете, тоа е покачување, а не ова. Ова е популизам, ништо друго. Велите дека ние ги плашиме пензионерите, дека дупката во фондот била многу голема или веќе била кратер. Не, ние. Ова го прави Државниот завод за ревизија. Ревизорскиот извештај вели дека за покривање на буџетскиот дефицит исплатени се средства од буџетот на Република Македонија во износ од 10 милијарди 220 илјади денари, што представува учество од 22%. Споредбено со 2011 година, буџетскиот дефицит во 2012 е зголемен за 3%. Особено е за истакнување дека висината на дефицитот има тренд на зголемување на неговото учество во вкупниот приход секоја година, движејќи се од 6% во 2008 година до 22% во 2012 година. И кој сеа тоа ги плаши пензионерите? Кој лаже сега? Дали ревизорите, дали документите или ние? Ова не го измисливме ние. Еве, во 2008 година само 6%. А сега 22%. Се зголемува дупката, се продлабочува оваа дупка во фондот, има
се повеќе секоја година има потреба од буџетот да се надополнува ова фондот со средства за да може да се за да може да функционира нормално, бидејќи фондот не се полни од неговите изворни приходи. Имавме ребаланс пред некој период со кој ја полневме дупката на, во фондот, нели се сеќавате што гласав? Постојано се повикувате на 2006. Колку било лошо во 2006? Е, ајде да видиме што било тоа толку лошо во 2006. Во 2006 година платата била 16.000, ама и 3.000 за храна и превоз. Ова е од статистика, од вашиот завод за статистика, не е од СДСМ. Во 2012 20.000 денари. Што можело? Пензиите биле 7.700 денари, а сега 11.000 денари. Што можело да се купи во 2006? Можело да се купи, лебот бил 18 денари, во 2012 28 денари. Покачување 55,6%. Или тогаш можело 889 килограми, сега може 714 килограми. Струјата 2,4 во 2006, во 2012 4,5. Покачување 87%. Дрва 2400 во 2006 година. Во 2012 3400, 45,8%. Покачување. И кога пубаво се живеело? Кога луѓето можеа да купат повеќе? Дали во 2006 или во 2012, во 2013 со вашето така наречено покачување? Кога им било пубаво? Бензин 63, сега 85. 34,9%. Ако тогаш можело да се купат 254 килограми, сега, литри, сега можат 235. Да продолжам понатаму со податоците. Ајде кажете ми, дали, како што е овде зголемувањето, еве парно, 117,6% имате зголемување на парното, дали за толку ги зголемивте пензиите од 2006 до 2012 година? Што значи ова, господине заменик министр? Дека вие како влада воопшто не ги следите реалните трошоци на живот, односно усогласувањето не го вршите според реалните трошоци на живот. Ако сте го вршеле, тогаш покачувањето, висината на пензиите требало да биде во соодно со овие реални трошоци, за да можат луѓето да живеат пубаво како што вие велите. И замислете, за прв пат на Комисијата за труд и социјална политика, министерот, новиот министер, Диме Спасов, дали на своја рака го кажа тоа, дали така сакаше да се докаже, кажа една бројка дека во Македонија имало 520.000 вработени. Од кај му е бројката? И тој не знае, бидејќи тоа е добро чувана тајна сега за сега. Ако на вистина има толку многу, ако на вистина се повикувате на намалување на невработеноста во Македонија, зошто тогаш се продлабочува дупката во фондот, што сега ви ја прочитав? Каде одат овие средства? На овие луѓе, 520.000 вработени, зар никој не им плаќа придонес? Каде завршуваат придонесите од овие ново вработени луѓе? Е, сега уште една математика нејасна. 520.000 вработени, скоро 300.000 иселени во странство. Според последните избори 1.800.000 гласачи. Епа колку жители има Македонија? Според овие ваши математики и 4 милиона можеме да имаме. Ама може би, немате направено попис, може би сме и толку. Ако бевте спремни, ќе имавте попис, ќе имавте реални бројки и ќе знаевме точно колку вработени, колку иселени, колку невработени и така натаму. Тогаш можевме да ви веруваме. Вака говорите на ветер. Исто така, што е многу интересно со овој закон ќе представува исто така начин на бришење од евиденција на невработените лица. Со овој закон ќе сместувате партиска војска, ќе им плаќате придонеси,
И нормално бројот на невработени ќе биде намален, и овде ќе игра математиката и операцијата бриш. Затоа, кога нешто ќе ветувате, ако нешто на вистина им сакате добро на луѓето, тогаш бидете доследни на тоа ветување, бидете доследни на законот и почитувајте го. Благодарам.